Почитувани, СДСМ јавно ја повикува Државната комисија за спречување корупција да постапи за скандалот со тендерите во Министерството за дигитална трансформација. Сите докази и документи СДСМ јавно ги објави. Бараме итно постапување од Државната комисија за спречување корупција по овој случај, кој мора целосно да биде расчистен. Министерот Стефан Андоновски на пресконференција го призна скандалот со тендерите во неговото министерство, но наместо да понесе одговорност, да се извини и да поднесе оставка, тој дрско ги бранеше договорите за тендери кои завршиле кај сопругот на државната секретарка Клинчарова. Ова, почитувани, претставува јасен случај на конфликт на интереси, непотизам и основан сомнеж за корупција, кои се, впрочем, одлики на ВМРО-ДПМНЕ. Министерот Андоновски не може да се извлече со обидите да го релативизира случајот, тврдејќи дека државната секретарка не учествувала во постапката. Државниот секретар, почитувани, раководи со целата администрација во секое министерство. Со други зборови, Клинчарова била надредена на сите кои биле вклучени во тендерската постапка што завршила кај нејзиниот сопруг. Државната комисија за спречување корупција, но и јавното обвинителство мора веднаш да преземат конкретни чекори. Ова не е само прашање на злоупотреба на функцијата, ова, почитувани, е директен удар врз довербата на граѓаните во институциите. Мора да има целосно расчистување на коруптивните шеми на власта. А министерот Андоновски веднаш треба да поднесе оставка за да не влијае на постапката. СДСМ нема да дозволи оваа афера да остане без санкција. Институциите мора да реагираат, а граѓаните заслужуваат одговорност и заслужуваат правда. Ви благодарам.